Добродојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Претежно сончево, стабилно и релативно топло време е временската состојба која имаме во најголемиот дел од земјата денеска. Утрешниот ден ни носи мала промена на временската состојба, ќе имаме зголемување на облачноста во најголемиот дел од земјата, ќе превладува променливо облачно време во првата половина од денот, ќе имаме и сончеви периоди, но во втората половина од денот на повеќе места со локален развој на нестабилна облачност, која ќе биде проследена со локален пороен дожд, како и појава на грмотевици. Во попладневните часови на места и со поинтензивни процеси со засилен ветер. Ќе имаме и благо опаѓање кај дневната температура за неколку степени во однос на денешната. Скопје утре сутринска температура од 8 степени, дневна температура до 23-тиот степен, Куманово и Велес исто така 23, Тетово 21, Гостивар 20, Маврово со дневна прогнозирана температура до 14-тиот степен. Крушево утре 13 степени во текот на денот, во Прилеп и Битола 21, Претор 18, во Дебар дневна прогнозирана температура до 19-тиот степен. Во Гевгелија во текот на денот ќе се задржи стабилна временска состојба, дневната температура до 24-тиот степен, Дојран 24, како и Демир Капија, во Кавадарци и Струмица 23, Радовиш дневна прогнозирана температура до 22-тиот степен. И во Виница во текот на денот со услови за слаб локален дожд, особено попладне, како и во Берово, таму дневна температура до 18-тиот степен, Крива Паланка 19, Свети Николе 22, Штип дневна прогнозирана температура до 23-тиот степен. Во текот на следните денови, односно за време на викендот, ни следува стабилна временска состојба. Ќе имаме претежно сончево време со мала до умерена локална облачност. Во сабота дневната температура ќе остане нешто пониска во однос на недела и ќе се движи во интервалот 17 до 24 степени, а веќе во недела речиси на секаде дневна температура која ќе биде над 20-тиот степен. И во понеделник ни следува пријатна временска состојба, претежно сончево време. Во утринските часови ќе имаме студено утро, на места сутринска температура и од 4 степени, но дневната температура ќе биде пријатна и ќе се движи во интервал од 20 до 27 степени. Со оваа информација се одјавуваме. Останете и понатаму со Телма и пријатно.